Оваа приказна последниве денови многу кружи на социјалните мрежи. Еден крипто трейдер се обидел да размени околу 50 милиони USDT за AAVE токени, но резултатот бил шокантен. На крај добил само 324 AAVE, вредни околу 36.000 долари. Трансакцијата била направена преку интерфејсот на AAVE и била рутирана преку систем што бара ликвидност од повеќе DeFi пулови. Проблемот бил во тоа што нарачката била огромна во споредба со ликвидноста на пазарот. Поради тоа се случил екстремен прайс импакт, па секој следен купен токен станува се поскап. Интерфејсот дури покажал предупредување за extraordinary slippage, но корисникот сепак ја потврдил трансакцијата. И на крај, од околу 50 милиони долари, трейдерот добил токени вредни само околу 36.000 долари. По овој настан, тимот на AAVE изјави дека ќе се обиде да го контактира корисникот и да му врати околу 600.000 долари во такси собрани од трансакцијата. Овој случај повторно потсетува колку големите трансакции на DeFi платформи можат да бидат ризични кога ликвидноста на пазарот е ограничена.